вчера пријавивте во МВР за следењето на тајните служби? Имате ли одговор кој тоа вас ве следел? Тоа се случи вчера во попладневните часови во Северо Скопје. Поднесов пријава на записник, како е формалниот назив. Очекувам се надлежниве институции наредниот период да го одработат тоа што треба да го одработат. И во... ако ме прашувате понатаму што ја знам повеќе за тоа, не знам. Меѓутоа биве упатена една изјава која по повод пратеничките прашања во на крајот на јануари ја даде министерот за внатрешни работи Спасовски, кој зборуваше за следење на јавни личности, па дури на велико достојници на МПЦ од некои параструктури. Така што можеби тука лежи одговорот, меѓутоа јас тоа не го знам, бидејќи мојот печаток е да, меѓутоа тоа сакам, затоа пријавив, сакам званичен орган да ми каже дали е тоа точно и се разбира дали сум само ја предмет на следење. Премиерот, значи, зборот тајна не го употребувам во ниеден свој израз, во ниеден свој. Служба до една од опозиционите партии. Повторно ве упатувам на ова што го кажа Спасовски како одговор на пратеничко прашање, во кое кажува и имиња и презимиња, и партијата ја кажува и имиња и презимиња на луѓе кои се евентуално инволвирани. Значи, да се држиме до изјавата која Оливер Спасовски ја дава, министер за внатрешни работи Оливер Спасовски, не сум ја, јас сум обичен граѓанин како и вие, да почекаме што ќе кажат, нешто во таа насока има зборувано пред месеци и половина министерот. Само према камерите ако може. Значи, премиерот заев сега кажа дека не се работи за тајни служби, туку се работи за сликање на вашето возило. Неговите сознанија да, не можам. Дај Боже да е така. Јас мислам дека органите си ја вршат својата работа. Меѓутоа сакам да знам официјален одговор да добијам од надлежното министерство. Вие сте безбедно, особено поради тоа што за време на вашиот одговор имаше еден мал инцидент, ако може така се нарече, бевте исвиркан. Имаше довикување, меѓутоа не можам да не знам дали е тоа баш за безбедносна закана, по мене или по некој друг. Јас се надам дека службите си ја вршат својата работа и дека ние сите, не само ние јавните личности, имаме доволна заштита, не само во предизборен период, него и генерално потоа.